Денес е понеделник, 28 октомври 2024 година, 302-от ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 64 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 6 часот и 2 минути, а ќе зајде во 16 часот и 33 минути. Денот трае 10 часа и 31 минута. Месечината, која е во фаза на трета четвртина, ќе изгрее во 1 часот и 54 минути, а ќе зајде во 14 часот и 54 минути.